Каменица Саса против Тиверија Брера во големото финале од Купот на Македонија во женска конкуренција. Финале кое е закажано за утре, четврток, на стадионот во Ѓорче со почеток од 15 часот. За струмичкиот тим ова ќе биде ново финале, бидејќи минатата сезона играше во финалето, но истото го загуби од Љуботен, а сега Тиверија Брера ќе атакува на втора куп титула. Тимот од Македонска Каменица титулата во Купот на Македонија освои во сезона 2021-2022. Во меѓусебните дуели, Тиверија Брера повеќе доминира, така што традицијата е на страната на тимот од Струмица, а до сега три мечеви завршиле без погодоци, а според традицијата треба да очекуваме најмалку два гола. Интересно е тоа што во 2026 година двете екипи два пати се соочија меѓусебно. Во првото соочување на 21 февруари, во рамки на првата женска фудбалска лига, Каменица Саса на домашен терен беше подобра со 3-0, а пак на 3 мај во Струмица екипата на Тиверија Брера пак беше подобра со 3-0. Сепак, сега е финале, каде тактичката замисла на тренерите сигурно дека ќе биде на некое поинакво ниво за да се стигне до целта, освојување на куп титулата.